Жестока дебата во Европскиот парламент, на кој денеска се очекува гласањето за извештајот за Македонија. Наспроти бугарските европратеници, мнозинството на став дека земјава што поскоро треба да ги почне преговорите со Европската Унија. Сепак, амандманот за осуда на провокациите од Софија не помина. Коца Герасимовски со деталите. Бугарија сепак го преживеа фамозниот амандман 77, со кој се осудуваа провокативните изјави на дел од бугарските власти во однос на историските прашања. Со 353 гласа против, 232 за и 97 воздржани, Европскиот парламент го отфрли, како што го нарекоа дел од бугарските медиуми, антикаракачанов амандманот, и тој не влезе во конечниот извештај за Македонија. На гласањето му предходеше долга расправа. Бугарските европратеници, пред се они од десниот центар и десницата, обвинуваа за жестока дискриминација на бугарските државјани во земјава, а Македонија дури ја споредија со Северна Кореја. Мнозинството нивни колеги се спротивставија со оценка дека Македонија направила болни реформи, го сменила уставот и името, а дека бугарското вето станало кочница за целиот процес на проширување на Западен Балкан. Тези хора живеат в страх, те са притискани да не се пишат като българи на предстоящото преброяване. Последен пример е представителят на конкурса Евровизия. Неговият единствен грях беше, че сподели своя български происход. Български вето в Северни Македонии е неотговорен. Еднострански интереси, волилни коледар, нема нищо скупнага с критерии, ких мора държава изпълнити. Зато позивам, нај Българија умакне вето. Своје обраќање во парламентот има и еврокомесарот за проширување Вархеи, известувачот за Македонија Кјучук, кој е автор на извештајот. Вархеи призна дека пред Македонија предстои уште многу работа во однос на реформите од владењето на правото и борбата против корупцијата, но сепак изрази надеж дека до јули земјава може да ги почне преговорите со Унијата. I encourage both Skopje and Sofia to redouble their efforts to find a mutually acceptable solution to the pending bilateral issues by encouraging all parties to act in a constructive manner and to refrain from statements or actions that might undermine the EU's wider interests. Само когато две страни успеат да изградят отношения на партньорство, добросъседство, могат да дадат силен знак към Европейския съюз. Иако се само од консултативна природа, извештаите за напредокот на земјите кандидати го одразуваат расположението на различните политички сили во Европскиот парламент. Бугарија постојано вели дека е пријател на Македонија, но го докажува спротивното. Вели за Канал 5 Андреас Шидер, еден од европратениците кои го поднесо амандманот, со кој се повикуваше Софија да запре со провокативните изјави. Во пресрет на најавеното гласање, Шидер за Канал 5 појасни која е целта и пораката која сака да ја испратат до официјална Софија. Јован Дјурговски разговараше со Шидер. What prompted you for the amendment? What is the message and do you accept it to reach the do you expect it to reach the European Council? We think that it is due time that North Macedonia can start with the sincere negotiations for getting member to the European Union. We have no understanding that any of the member states is blocking this because of internal political reasons. And what we witnessed in the last weeks and months is that the situation became more and more, let's say, complicated, because also that politicians, due to the elections in Bulgaria, we are heating up the situation instead of trying to find solutions. So what I don't like is if politicians, like the government in Bulgaria, is always saying and pretending we are the best friend and supporter of North Macedonian EU membership, and in their deeds they do quite the contrary. So I think politicians which take their job seriously, if they are from the left, from the right, from the center, whatever, they have to serve the people and to find solutions. And this is an issue where we can easily find the solutions if we want. Which politicians did you specifically mean by the amendment?
We saw a lot of statements of the government. We saw a minister who positioned himself in front of a map where there was even no North Macedonia. There were Bulgaria, quite, let's say, greater Bulgaria seen on the map. And these kind of things, honestly, as you might know, I'm coming from Austria, and also in Central Europe, we shared very deep and heavy history. But I don't like this kind of statements, which is reaching out in the dark past. What I like is that politicians are working on the future. And this is what I miss in Bulgarian government at the moment. Во собранието попладнево почна седницата за пратенички прашања. Очекувано, опозицијата имаше интерес за актуелни теми. Повеќе за денешниот собраниски ден од Михаела Димовска. Михаела, кои прашања беа во фокусот? Токму така, Тања, во фокусот на пратеничките прашања беше интересот на опозицијата околу актуелните теми од областта на високата корупција. Меѓу другото, пратеникот на редовите од ВМРО-ДПМН Александар Велјановски постави прашање до премиерот Зоран Заев и вице-премиерот за висока корупција Љупчо Николовски околу тоа дали генералниот секретар на владата, пронешниот генерален секретар Драги Рашковски, ќе понесе одговорност за случајот Леонардо, кој беше затворен од страна на обвинителството, но и за набавката на софтверот за сообраќајни прекршоци, за кој обвинителството отвори предистражна постапка. На ова премиерот Заев одговори дека случајот Леонардо е затворен, додека за набавката на софтверот за сообраќајни прекршоци немало ништо спорно. Да чуеме. При набавката на софтверот не е прекршена ниту една процедура за јавни набавки, не е констатиран никаков конфликт на интереси. Извршено е тестирање на софтверот, при што е констатирано дека е целосно функционален и ефикасен. Системот ќе биде ставен во функција кога за тоа ќе се извршат потребните синхронизации со базите на податоци од институциите кои треба да го надополнат неговото работење и потребните законски и подзаконски согласувања. Уште еднаш потенцирам од оваа парламентарна говорница, јавно објавувам, повикувам до крај да се соопштат сите детали од истрагата на јавното обвинителство и Државна комисија за спречување на корупцијата за овој тип на јавна набавка. Ја слушнав оваа изјава дека и за набавката на софтверот кој што за жал не се користи се уште во МВР, се изјаснивте дека е се во ред. Ја слушнав таа изјава на медиуми, но не можев да ја најдам. И не е добро што се поставувате како во позиција на обвинител, кој што има информации, наместо обвинителот да ја истражи целата оваа работа до крај. Но, еве да почекаме дали ќе има резултати од истрагата. Михаела, предходно власти и опозицијата конечно се договорија за антикризниот пакет закони. Сега клучно е дали тие ќе бидат донесени. Токму така, по неколку часовни препирања, власта и опозицијата се договорија и го изгласаа дневниот ред на 36-та седница и се договорија да ги повлечат сите точки, односно да останат само трите закони за петиот пакет на антикризни мерки, но нивното изгласување останува неизвестно, бидејќи од Алијансата за албанците и Алтернатива најавија дека ќе поднесат илјадници амандмани. Повеќе детали за ова предлагам да слушнеме од прилогот на колешката Јана Јосифовска. Власта и опозицијата најдоа соломонско решение за деблокада на законите од петиот пакет антикризни мерки. По целодневна тензија во законодавниот дом, пратениците се најдоа на средина. Решението беше Џафери да не закажува нова седница со 4 точки, како што бараше опозицијата, ама од дневниот ред на тековната 36-та седница да се тргнат сите други точки, осем законите за кои ВМРО-ДПМНЕ се понуди да обезбеди кворум. Спремни сме нашиве точки да ги одложиме, се со една цел да поминат овие точки за кои што се договоривме. Ке разговараме и за нашите точки во тој момент кога ќе имате кворум за одржување на седница и затоа барам подршка, барем граѓаните да не го гледаат овој театар кој што го правиме сите заедно, начело со вас. И благодарам на опозицијата што победи разумот и се вратија во салат заедно да ги изгласаме овие
закони кои што се битни за граѓаните и фирмите. Но и покрај компромисот, судбината на законите за помош на граѓаните и фирмите погодени од ковид кризата останува неизвестна. Причината е однесувањето на Алијанса за албанците и Алтернатива, кои најавија дека ќе поднесат и илјадници амандмани за да ги блокираат и овие закони на комисиската расправа вечерва, се додека не помине законот за државјанство. Сета блокада почна денот кога мнозинството во собранието заедно со македонската опозиција го блокира законот за државјанство. И тоа е условот, тоа е првиот чекор со што се друго оди наследно содно таа блокада. И затоа ние како коалиција ќе ја блокираме и ова седница ако се случи, ако доаѓа до неизе, и сме спремни со амандмани, чак и комисијата за финансии и буџет нека биде повикана за 30 минути или саат време, ние ќе ги поднесеме амандманите своевремено. Четирите закони за кои пратениците се договорија се одлуката за продолжување на кризната состојба на границите, законите за финансиска поддршка на работодавачите, како и физичките лица кои вршат самостојна дејност, и измените на законот за данокот на личен доход. Михаела, околу блокадата во собранието и кворумот, денеска спикерот Џафери имаше средба со премиерот Заев. Што донесе оваа средба? Да, председателот на владата Зоран Заев денеска се сретна со председателот на собранието Талат Џафери. Тие разговарале за функционирањето на собранието со оглед на тоа дека во последно време беше проблем обезбедувањето на мнозинство. Тие се договориле дека сите прашања помеѓу пратеничките групи и политичките партии ќе се решаваат единствено внатре во собранието. Тања. Ти благодарам, тоа беше Михаела Димовска за денешната расправа во собранието. Со обоена парада и високи гости, Грција прослави 200 години од независноста. Министерот за правда Бојан Маричич попладне во Брисел имаше средба со еврокомесарот за финансии. Еврокомесарот Јоханес Хан, на која била искажана поддршка на реформите во Македонија. А Маричич и Хан зборувале и околу вакцините. Имавме прилика да му ги представиме реформите кои што ги спроведуваме во правосудството, зајакнувањето на капацитетите на администрацијата во правосудството и секако процесот на дигитализација како еден од најважните процеси. Добивме поддршка за сите овие потфати и секако со разгледување на можностите за поголема финансиска помош во делот на дигитализацијата и во делот на зајакнување на администрацијата на судството. Покрај тоа ги издискутиравме и сите актуелни моменти кои што се случуваат во однос на спроведувањето на процесот на набавка на вакцини, но исто така и на процесот на тоа како побрзо да се отворат преговорите за државите од Западен Балкан. Добивме поддршка за сите напори, добивме гаранција дека Европската комисија ќе проложи со работата, но и со конкретната поддршка на Северна Македонија. А во продолжение повеќе информации околу ситуацијата со ковид пандемијата кај нас од Сања Трајковска Ставров. Сања, бројките се во постојан пораст, ситуацијата на вистина алармантна. Да, Тања, за сега ги немаме официјалните податоци за дневниот биланс од коронавирусот, значи колку се заразени во последните 24 часа, за сега официјална информација нема. До сега Комисијата за заразни болести епидемиолошката состојба ја оценуваше како влошена, но не и алармантна. За утре е закажан состанок на ова советодавно тело на министерот, пошто би требало да се знае дали можеби ќе има нови рестриктивни мерки во игра, според најавите се зголемување на полицискиот час и намалување на работното време на угостителските објекти. Она што навистина загрижува е зголемувањето на бројот на хоспитализации, па во последното денонуќие само во скопските ковид центри примени се 81 нов пациент поради компликации од коронавирусот. Само во интерните клиники и овие хирушки зад мене има нови 46 пациенти, со ова бројот на
хоспитализирани на ниво на држава изнесува 1448, а слободни, според Министерството за здравство, остануваат 270 болнички легла. Можам да кажам дека уште по-алармантно е она што деновиве беше состојбата, односно, за жал, се поголем број на млади луѓе ја губат битката против вирусот. Кај една третина од потешките болни, односно потешка клиничка слика што имаат пациентите, станува збор за згрочување на крвта. Ова се случува и кај младите, за жал. А како доаѓа до ваквата состојба и, за жал, смртен исход, да слушнеме повеќе од прилогот кој го подготви колешката Мирјана Мирчевска-Јовановиќ, та бараше одговори и од стручни лица. Секако, во продолжение да слушнеме детали. 30% од тешките пациенти со ковид имаат тромболични компликации или состојба кога крвта има згрчување. Смртноста кај млади заразени од COVID-19 се на вонреден надзор и ке ги разгледуваат Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Во последните три дена починаа тројца пациенти со старост од 23 до 29 години. Доктор Нела Костова од Клиниката за кардиологија објаснува дека иако млади пациенти со COVID е очекувано да бидат полесни случаи, секако генетиката и моменталната состојба на заболувањето може да биде многу прогресирачка, дури и да почине младиот пациент. Се оние кои што имаат некаква вродена состојба, значи тоа се пореметување на коагулациониот систем, кои што не се воопшто ретки и кои што може би никогаш не би се манифестирале ако не се манифестира сликата на COVID-19. Затоа и кај млади особи кои што нема други ризик фактори може да се појави склоност кон згрчување на крвта. Значи, под зголемен ризик би биле сите оние пациенти кои што имаат во семејството анамнеза за постоење на венска тромбоза, белодробна тромбемболија или нарушено згрчување на крвта. Доктор Костова објаснува дека ковидот буквално ги уништува крвните садови и доведува до компликации, како што е згрчување на крвта и добивање на удар. Тоа може да се манифестира како венска тромбоза, најчесто на нозете, на долните екстремитети, која што се манифестира со оток, црвенило, болка во ногата. Меѓутоа, тој тромб, односно грудче, може да се откачи од местото на создавање и да доспее во крвните садови на белите дробови. Тогаш настанува она најстрашна компликација, белодробна тромбемболија, која што доведува до нагло намалување на протокот на крв низ белите дробови и оптоварување на срцето. Во поголем ризик од појава на тромботични компликации се пациентите кои што имаат хронични заболувања, оние кои што имаат атеросклеротичен процес на крвните садови, пациентите со диабет, со автоимуни хронични заболувања, како и оние со зголемена телесна тежина. За Костова многу е важна крвната слика и испитувањето на дидимерите кај заразените од ковид. Бидејќи со првичната слика на заразата, се добива слика како болеста прогресира. Сања, имаме ли во моментов некоја конкретна информација околу тоа кога ќе почне масовната имунизација кај нас? Најавите се дека тоа ќе биде од април, меѓутоа засега неизвестно е и пристигнувањето на оние AstraZeneca вакцини преку COVAX механизмот со оглед на тоа што Индија, земјата во која се произведуваат овие вакцини, засега привремено го стопира извозот, меѓутоа сепак немаме официјална потврда од властите, од Министерството за здравство, дека ќе има доцнење, односно одложување на пристигнувањето на вакцините до крајот на месецов. Она што е сепак ете позитивна вест, иако се случуваат овие информации, пристигаат и за нелименување на протоколите за одобрување на извоз. Босна и Херцеговина сепак ги доби првите вакцини преку COVAX механизмот и стана првата земја во регионот што преку ваков солидарен механизам доби 23.000 на број вакцини од Pfizer. Ти благодарам. Тоа беше Сања Трајковска-Ставров со сите детали околу состојбата со COVID-19 во земјава. Храната поскапа, маслото за јадење со највисок скок. Се е поскапено, зејтинот 100 денара го направиле.
една недела пред теренското спроведување на пописот, во диаспората се попишале над 140.000 лица. Најголемиот број од попишаните се од Швајцарија, Германија и од Италија. Од Заводот за статистика велат дека веќе обезбеден бројот на попишувачи, но не ги коментираат ставовите на партијата Левица за бојкот на пописот. Михајло Видимлиски. Првиот човек на Државниот завод за статистика Апостол Симовски не сака да го коментира ставот на партијата Левица дека повикот на бојкот на пописот не е кривично дело. Тој во изјава за Канал 5 порачува дека е важно да се почитува законот за попис, посочувајќи дека е обезбеден бројот на попишувачи и дека непрекинато тече само попишувањето на диаспората. Немам никаков коментар, бидејќи прво не сум правник за да можам да толкувам устав и слично. Ние имаме закон, имаме обврска да спроведеме нешто, имаме протоколи по кои што треба да спроведеме и ќе тргнеме во таа акција. Лидерот на Левица Димитар Апасиев, која како единствена парламентарна партија започна кампања за бојкотирање на пописот, во гостување на Самовистина на Канал 5 посочи дека кривичното дело организирање на отпор, на кое се повикува владата за повикувачите на бојкот, се однесува на одлуки, но не и на пописот кој се спроведува со закон. Според него, во ситуација на пандемија, приоритет имаат законите и мерките кои го штитат здравјето на граѓаните. Не постои одредба која вели дека ако не го пуштите да влезе, ако полјуби врата, дека вие ќе одговарате. Не постои таква одредба. Ако јас ве повикувам и поттикнувам на кривично дело, да, ќе бидам казнет. Но ако ве повикувам на прекршок, не можам да бидам казнет. Значи, тоа отпаѓа. Од друга страна, кога ќе ви влезе попишувачот, вие веќе треба да му дадете податоци. Но пред да влезе, вас ве штити членот од уставот кој ви гарантира неповредливост на дом. Тие закони имаат приоритет над се друго. Ова законот за попис со мае гери им влегува во овој систем. Им го дестабилизира комплетно и наместо да ја сузбие како што предвидуваат овие закони со низа мерки и ова оно, тој ја разгорува пандемијата. Освен Левица, кампања за бојкот на пописот води Јанко Бачев, а одложување освен ВМРО ДПМНЕ. Денеска побара и од Глас за Македонија на Солза Грчева. Теренското спроведување на пописот треба да започне за една недела, а само попишувањето на диаспората достигна бројка од 143.755. Најмногу електронски апликации се пополнети во Швајцарија, скоро 50.000, а и понатаму најмал интересот меѓу иселениците во Австралија и Канада. Директорот на Заводот за статистика Апостол Симовски вечерва во Самовистина околу пописот ке дебатира со Илија Димовски од ВМРО ДПМНЕ. Прв национален приоритет мора да биде борбата против ковид-пандемијата и преземање мерки против здравствените и економските последици, истакнал лидерот на ВМРО ДПМНЕ Христијан Мицкоски на средбата со амбасадорот на Европската Унија во Македонија Дејвид Гир. Мицкоски истакнал дека за ВМРО ДПМНЕ стратешки приоритет е полноправното членство во Европската Унија, но дека тој пат подразбира конкретни реформи кои примарно мора да се насочат кон реформа на правосудниот систем и борба со корупцијата. Истовремено тој додал дека неговото очекување е дека патот на Македонија кон полноправно членство мора да биде гледано единствено низ призмата на остварување на објективните критериуми за членство. И во таа смисла тој очекува што поскоро отворање на пристапните преговори. Мицкоски денес ке имал средба и со амбасадорот на Република Франција во Македонија, соопштија од ВМРО ДПМНЕ. Во полициска акција утринава специјалците уапсиле 21 лице, осомничен за трговија со дрога. Во меѓувреме уапсено е уште едно лице. Приведените утре ке бидат изведени пред судија на предходна постапка. На 20 лица се приведени во големата полициска акција, која утринава беше спроведена во Грчет, Сингилич, Газибаба и Чаир. Обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. Истрагата ја водело повеќе од една година, а според информациите од таму, се работи за организирана криминална група која тргувала со дроги. Шефицата на организиран криминал Вилма Русковска вели дека ќе следи и финансиска истрага. Ние имаме докази дека овие приведени лица сториле кривично дело недозволена трговија со опојни други прекурсори. Не сакавме пред акцијава да спроведеме финансиска истрага. Се плашевме да не ни се пробие целата акција, но од понеделник
ви уверувам дека ќе почне и финансиска истрага. При претресите, кај приведените се пронајдени запленети големо количество на дрога, пари, автомобили и мобилни телефони. Приведените се спроведени во неколку полициски станици, а се трага и по други осомничени. Во големата полициска акција во повеќе делови од Скопје се уапсени 21 лице поради трговија со дрога. Кај истите се пронајдени запленети големи количини на дрога, пари, автомобили и мобилни уреди. Сите детали околу акцијата ќе бидат соопштени утре, кога ќе се знае за кои кривични дела ќе се товарат приведените, најави обвинителката Русковска. Храната поскапува. За една година во просек за 2%. Сепак, најголемо покачување се забележува на цената на маслото за јадење. Катерина Капковска со деталите за ова. Од 70 на 100 денари или цели 30% за само неколку недели, толку е поскапено маслото за јадење. Граѓаните се жалат дека цените растат секојдневно, а тоа најмногу се забележува кај зејтинот. Велат 500 евра, не го крпат месецот. Се е поскапено. Не само цигари, не, све. И леп, и со леп, и све. Зејтинот, 100 денар го направиле. Поскапено е, претежно да не изложам, ли како да ви кажам, негде околу 60-70% од производите се поскапени. 30.000 денари би требало да има по семејство. Не може, само малку економија. Е, вака ќе земеш некој марула поевтина. Така, поскромно ќе... Да, поскромно може се помине. Производителите на маслото за јадење велат дека растот на цената бил неизбежен, бидејќи цените на светските берзи во последниве 6 месеци дупло се зголемиле. Сепак велат трендовите сега се подобри и може да се очекува во следниот период цените да паѓаат. Ние едноставно ја пратиме та, успеваме да купиме количини, нашата фабрика има редовно количини, но едноставно ја пратиме брзанската цена и мораме да ја подигнеме цената на готовиот производ на литар масло на пазар. Најверојатно се должи за недостатокот на сирово масло, односно сончоглед, сончогледово масло воопшто, поради сушата во континуитет 3-4 години изминатите и поради намалувањето на продажба на полминото масло. Последните податоци на статистика покажуваат дека за една година храната поскапела за 2%. Најмногу се забележува кај маслото кое поскапело за цели 14%, потоа лебото, вошијето, зеленчукот. Се само пресмета дека на едно 4-члено семејство, за да го помине месецот му требаат над 33.000 динари, од кои само 15.000 за храна и пијалоци. По рекламите гледајте само вистина, ние се гледаме во 21 часот. Пријатна вечер.